Зошто сметаме дека е многу важно да постојат вакви проекти? Сакам да се заблагодарам на суштинските дискусии досега и излекувам неколку паралели. Точно е дека Северна Македонија е пример за мултикултурализам и дека ние низ својата историја сме направили некои чекори, храбри, добри, кои ни овозможуваат сега да бидеме во, условно речено, во првите 10 или 20% во светот по добрите практики во мултикултурализмот. Заедно со нашата стагнација во евроатлантските интеграции, се појавува еден феномен кој многу европски земји го научиле, а тоа е дека мултикултурализмот и духот на толеранција и заеднички вредности во обштеството не се пренесуваат генетски од една на друга генерација. И дека не се затвораат еднаш за секогаш. Дека на нив мора се работи постојано и дека многу лесно земјите кои имаат вакуум во некаква заедничка визија за еднината, во некакви заеднички споделени вредности, заеднички споделени идеали или цели, лесно се враќаат назад на тој пат, што за нас ќе биде особен предизвик во наредниот период. Сметам дека нашата земја првата своја мини катарза по тоа прашање ќе ја доживее уште веќе наредните месеци, како што ќе се отвара првиот предизвик во исчекурувањето напред во евроатлантските интеграции, се разбира не и последна, но нашиот капацитет да ги третираме нашите различности како поволност, а не хендикеп, е нешто што мора да го научиме. Тоа ние не сме се родиле со тоа, ниту сме го наследиле од некакви претходни генерации. Мора да го создадеме. Нашиот капацитет да оформиме заедничка визија за еднината е исто така нешто што мора да го направиме. Затоа инвестицијата во ваков постојан диалог, во разговор, во дебати, во инклузивни политички, социјални и критички практики се за нас многу важни. Сметаме дека тој процес мора да продолжи. Се разбира, тоа нема да биде последниот предизвик за нас, но влегуваме во едно време во кое навистина може би ќе се крши и геополитички, и геостратешки судбината на нашиот регион, па и нашата, во која ние мора да ја најдеме во нас силата за вистински исчекор напред и некаква заедничка визија. Со тоа ја затворам мојата дискусија. Луксембург останува силен поддржувач на евроатлантската интеграција на Северна Македонија, со повик сите чинители во обштеството да направат се што е можно, бидејќи сметаме дека е тоа најголимиот исчекор напред што можеме да го направиме за нас и за следните генерации.